Емитуваме регионални вести за последниот ден од овој месец ноември. Општина Тетово избра фирма за зимско одржување на патиштата. За таа намена од општинскиот буџет се издвоени 10 милиони денари. Од 15 месецов започна да важи договорот што Општина Тетово го склучи со Тетовска фирма за зимско одржување на патиштата. Како што ни изјави од Канцеларијата за односи со јавноста на Општина Тетово, фирмата е избрана на предходно отворен тендер како најповолен понудувач, имено за зимско одржување на тетовските улици и околни патишта од Општинскиот буџет се издвоени 10 милиони денари. Вообичаено секоја зимска сезона се обезбедуваат и околу 360 тони сол и 120 тони ризла, кои се фрлаат како превенција од подмрзнување на коловозите. Од Општина Тетово апелираат до граѓаните на соработка за непречена работа на машините за чистење на снежните наноси. При поголеми врнежи од снег, потребно е само иницијативно да извршат препаркирање на возилата и создавање на услови за побрзо и поефикасно чистење на снегот од улиците во градот. Понатаму граѓаните имаат обврска за чистење на снегот од тротуарите и местата пред влезовите на зградите и деловните објекти. Инако од Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија, ниту за почетокот на месец декември не најавуваат снег, односно како што прогнозираат, следува период на претежно стабилно време, со умерена до значителна облачност, а во западните делови со услови за локален дожд. По котлините ќе има појава на магла. Представници од Тетовската библиотека заедно со роднокрајни автори денес ги посетија учениците од Основното училиште Лирија во Тетово. Нивната заедничка средба е во рамки на реализацијата на проектот «Запознаја библиотеката». Еден проект што се вика «Запознаја библиотеката» и со договор со директорката од школото Лирија, одлучивме да дојдеме овде, иначе треба на наша просторија, ама пошто сме малку таму, на мал простор, одлучивме да бидеме у нивната библиотека, да ги запознаеме малку децата, колку што можеме, дека да не заборават книгата, допирот со книгата, тоа душевна што е врзано со книгата, за да побегнат малку од технологијата, како што знаеме сега децата со смартфони или со таблети се скоро цел ден, па да знаат како и наручивме и мали символични поклони, само за тоа да ги стимулираме, за да доаѓат у библиотека, не мора у библиотека, ама да прочитат книги. Инаку ние би сакале тие да се наши следни читатели нормално, пошто се млади, да читат што поечи книги и тоа е нашата цел. Па добро, сега да ви кажам, сепак тука стоиме многу добро. Значи, од разлика што сите знаеме, значи, јас мислев пред да бидам директорка на библиотеката, мислев дека нема читатели веќе на книгата, ама обратно беше, имаме многу читатели и се трудиме да ги услужиме најдобро што можеме. Секога средбите со најмалите се многу пријатни, многу емотивни. Сакаме она што сме го напишале како песни за најмалите, за децата, да им го доловиме да биде што поблиску до нив, поразбирливо и едноставно да ја развиеме желбата кај нив за читање и евентуално ако има некој талент за продолжи да пишува, да ја продолжи нашата работа. Во секој случај ова е еден напор наш за да им ја приближиме и книгата и библиотеката до најмалите, со тоа што да им укажеме на предностите што ги има читањето на книгата наместо бесцелното играње на компјутер цело време. Поар-добро е, им рековме дека да се прочита една книга или една песничка пред спиење, отколку да се игра цел ден, да се изгуби времето на компјутер. Орнитолошката федерација на Македонија и Сдруженијето за заштита и одгледување на птици Менада 2015-та го организираа 25-тиот орнитолошки шампионат на Македонија. Истиот годинава е со рекорден број на примероци од канаринци во боја, папагали и екзоти од повеќе видови и класи. Ова е државен шампионат каде што се надпреваруваат канаринци во боја, папагали и екзоти. Исто така, оваа година имаме рекорден број на птици, 600 примероци има од повеќе секции и класи.
Така да пофалба исти до Тетовското здружение за добрата организација. Има поголем број на одгледувачи од целава наша држава, од 10 здруженија, некаде има, да речем, отприлика 70 одгледувачи кои што изложуваат птици. Како што реков, има повеќе секции и класи, тоа се, нели, различни видови на птици, се селектирани во одредени секции и класи, и така и се оценува. Еве, моментално ги спремаме листите со наградените одгледувачи. Се има според Светската орнитолошка федерација стандарди кои што секоја птица мора да ги задоволува. Затоа имаме суди од нашата држава и од странство, кои што они според тие стандарди што ги има секоја секција и класа што ги спомнав, според тоа и ги оценува. Значи, се оценува боја, држање на птицата, квалитет на перду, дали ги задоволува своите одредени карактеристики, цртеж и така. Утрешниот датум, 1 декември, во светот се одбележува како ден за борба против ХИВ-СИДА. Епидемиолошката состојба во регионот на Гостивар годинава во однос на болеста останува непроменета, со вкупно 7 заболени лица. Во пресрет на Светскиот ден за борба против ХИВ-СИДА, 1 декември, лекарите подсетуваат на важноста од правилно информирање за ризиците и начините на заштита, особено на младата популација. Токму на таа тема во текот на следната недела ќе бидат организирани предавања низ гостиварските средни училишта, на кои средношколците ќе се едуцираат кои се мерките на превенција и начините на пренесување на болеста. Во регионот на Гостивар нема нов регистриран случај на ХИВ-СИДА и состојбата останува непроменета, со досега вкупно 7 заболени лица, од кои едно е веќе починато. Состојбата со ХИВ-СИДА во регионот на Гостивар останува непроменета состојба од 2016 година, а тоа е 7 лица со ХИВ-СИДА. Хронолошки, првите случаи се регистрираа во 2005 година и тоа 3 лица болни од СИДА. Наредната 2006 година се регистрира уште едно лице, исто така болно од СИДА. Во ноември месец 2011 година се регистрира првиот случај на лице ХИВ позитивно, и последните два случаи се во март 2016 година, две лица, исто така лица ХИВ позитивни. Значи, вкупно, ќе повторам, имаме 7 лица со ХИВ-СИДА, од кои 4 лица болни од СИДА и 3 лица ХИВ позитивни. Од овие 4 заболени, едно лице е веќе починато. ХИВ вирусот не дава никакви симптоми по кои заразениот би препознал дека го има. Токму затоа лекарите велат дека лицата од ризични групи, како интравенозни корисници на дрога, сексуални работнички, но и оние кои менувале повеќе партнери, а не користеле заштита, треба да се тестираат. Во епидемиолошкото одделение во Гостивар постои можност за анонимно, дискретно и бесплатно тестирање. Првиот ХИВ позитивен случај во Македонија е регистриран во 1987 година. Од тогаш до сега вкупно заболеле 393 лица, од кои 193 со СИДА и 200 ХИВ позитивни. Светскиот тренд на предновогодишно фотографирање во професионално студио веќе неколку години го следат и тетовци. Токму во една новогодишна атмосфера со елементи осмислени до најситен деталј, се прават предновогодишните фотосесии во професионалното фотостудио Јоровски во Тетово. Светскиот тренд на печатени електронски фотографии за спомен или за подарок на најблиските се попривлечен за неговите клиенти. Собственикот во едно и главен фотограф, Горан Јоровски, вели дека за секој празник се трудат да осмислат поинакви и подобри амбиенти во кои ги прават најубавите фотографии. Во последниве години фотосесиите за поголемите празници стануваат тренд. Ние фотостудио Јоровски се обидуваме да ги следиме тие трендови. Поради ова, ние ги организираме овие фотосесии и се трудиме да бидат се поразлични
по-добри од предходните и за секој празник да биде по-различна фотосесијата, затоа што овие слики не остануваат за секогаш и се еден убав спомен и еден убав подарок. Освен печатени фотографии, клиентите на Студио Ѓоровски бараат и сложувалки, новогодишни чаши, ваучери за услуги. Нудиме повеќе врсти на пакети со цел да ги задоволиме желбите на нашите клиенти. Првиот и најголемиот пакет нуди покрај фотосесијата во нашиот новогодишен амбиент, нуди и печатени фотографии, печатена служувалка, печатена чаша за чај, новогодишен календар за цела година со слика од детето што се фотографира и различни изненадувања. Покрај значи овој пакет имаме и помали пакети со цел да ги задоволиме и тие клиенти што не сакаат цел пакет, што сакаат само да си земат календар или печатени фотографии или само чаша или само служувалка. Покрај тоа што можете да закажете фотосесија за вашите деца, ние нудиме и ваучери за фотосесија, каде што може да си го подарите на вашите најблиски. Студио Ѓоровски од февруари годинава е на новата локација, на улица Јане Сандански во центарот на Тетово. Од 30. септември 2016 година досега во два хард диска се снимала целата телефонска комуникација преку фиксната мрежа во јавното обвинителство на Република Македонија. Ова денеска на брифинг со новинарите го кажа јавниот обвинител Љубомир Јовевски. Тој рече дека за ова претходно не знаеле и дека процесот е во предистражна постапка. Од неа тие очекуваат да се утврди дека некој пристапувал до нив, кој бил тој, дали биле изнесувани податоците и дали биле претходно избришани материјалите, ако се земе предвид дека телефонската централа била купена во 2013 година, кога и беше отворена зградата на обвинителството. За сега, повикувајќи се на предистражната постапка, обвинителот не открива детали. Инаку во 2016 година јавен обвинител се уште беше неговиот претходник Марко Зврлевски, а министерската позиција во полицијата како технички министер туку што ја презема актуелниот Оливер Спасовски. Предлог законот за амнестија кој ќе го подготви Собраниското тело за помирување ќе направи разграничување меѓу организаторите и учесниците во насилството на 27 април со учесниците во толпата, најави премиерот Зоран Заев по денешната средба со ова Собраниско тело. Интерпартиската парламентарна група за интеграција, реформи и помирување ќе изготви предлог закона за тоа каков концепт на амнестија ќе биде предложен, ќе одлучуваат правните тимови под раководство на Собраниското тело, изјави денеска премиерот Зоран Заев. Тој по средбата со членовите нова Собраниско тело рече дека она што досега може да го каже дека волја и желба за помирување има, но црвените линии не смеат да се поминат и нема да им падне на памет да влијаат врз правосудниот систем. Според него треба да се разграничи што е насилство, организација и осмислување, а што е учество во толпа. Дискутиравме и денеска токму со интерпарламентарната група, каде што јасно одлучивме во кои правци ќе се движат работите во идниот период. Како иницијатор во собранието кој што го отвори процесот на помирување, заедно во веќе отворениот процес на интеграција преку уставните амандмани и процесот на реформите кој што тече во втора и следна фаза ќе тече, драго ми е што интерпарламентарната група ги прифати сугестиите, се формира тело. Преку новата пратеничка група, предводена од 8-те пратеници, тоа тело беше иницирано во денот кога се даде шанса на почетокот на потребата за донесување на уставни промени во државата и еве денеска е преточено во негова формална разработка. Фудбалерите на Тетекс во рамки на втората фудбалска лига утре го играат дуелот од заостанатото коло со екипата на Скопје. Надпреварот се игра утре сабота 1 декември од 13 часот на игралиштето на Агенцијата за млади и спорт. Влезот е бесплатен, а од клубот повикуваат на подршка поради важноста за обстанокот на екипата.
Денес имавме претежно облачно време. Утринската температура се движеше од минус 3 до 0 степени, а дневната од 1 до 4 степени. Според прогнозата на метеоролозите, времето утре ќе биде облачно со магла по котлините. Утринската температура ќе се движи од минус 1 до 1 степен, а дневната од 3 до 8 степени. Тука е крајот на регионалните вести. Ви благодарам за вниманието и пријатно.